што покаже учеството на македонската фудбалска репрезентација на Европското фудбалско првенство, македонската фаланга на навивачи. Вие, ако ја сакате државата, ја почитувате државата, тогаш го сакате и почитувате националниот тим. Тоа е рефлексија. Децата од нашето обкружување, уште од мали нозе останал без своите родители, а денеска е родител и сопруг. Растеш со твоите браќи и сестри, независно дали се биолошки или овакво. Ја викам дури повеќе од биолошки. Стратешки цели на ВМРО-ДПМНЕ се НАТО и Европската Унија, но најавуваат ревидирање на договорите со Грција и Бугарија. Основната грешка во двата договори е што нема никакви гаранции во однос на спроведувањето на тие договори, особено за посилните страни. Дипломатско-протоколарни пропусти, погрешни знамења, некоординирани протоколарни тимови. Кој, каде и зошто греши? Протоколот е важен и треба да ги слушаат своите служби за протокол за да избегнат евентуални гафови. Мозаичен преглед од македонскиот навивачки караван го обезбеди и ни го пренесе Видивак, порталот Видивак, со кого имаме подолг период соработка. Настанот Европско фудбалско првенство за македонската фудбалска репрезентација заврши. Покажавме доблест и одлучност. Но, македонските навивачи, и покрај тоа што имавме периоди кога губевме, сепак постојано ги бодреа нашите репрезентативци. Елмас, Барди, Тричковски, селекторот Ангеловски. Очигледно дека на Македонија ти е до победа, не сака порази. Понекогаш и поразите не го обединуваат. Во однос на Европското фудбалско првенство, за начинот на кој македонската фудбалска фаланга ги следеше фудбалските репрезентативци, мој гостин во емисијата е професор доктор Иван Анастасовски, добредојдовте од Факултетот за физичка култура и образование. Фудбалската жолто-црвена навивачка фаланга покажа доблест, покажа култивирано навивање, покажа храброст да ја поддржува македонската фудбалска репрезентација и во моменти кога губеше. Зошто во Букурешт знаевме и докажавме дека можеме да бидеме единствени и да се обединиме. А дома понекогаш знаеме да покажеме националистички и помалку примитивистички однос на фудбалските терени. Градиме граѓански концепт, а ставаме доминантен акцент на национализмите, на етничката припадност. Е токму во контекст на вашето прашање доаѓа она што вие велите. Нашите граѓани одат надвор од границите на нашата држава да го бодрат нашиот национален тим. Репрезентацијата на Македонија во фудбал. Е сега, јас би сакал една да направам и паралела помеѓу националниот тим во фудбал и националните тимови во останатите колективни спортови кои исто така се популарни. Овде имавме една таква сплотеност да секој кој е припадник на нашата држава, а е декларирано како македонец, албанец, ром, србин, бошњак, турчин и било како, во ист момент заминаа во Букурешт со еден колорит, мада имаше некои разноличности во иконографијата, со еден колорит, црвенот, жолтиот што вие го нарекувате, да го бодрат нашиот национален тим. И сега, ако земеме традиционално
Македонските граѓани се не се агресивни луѓе. Ние не сме агресивни. Гостопримливи сме. Толерантни сме. И тоа се одразува и на начинот на кој што ние го бодриме националниот тим. Професоре, дали всушност учеството на македонската фудбалска репрезентација покажа и докаже дека колку малку и фали на државата да се обединиме? Знаете како, кога сте... Без разлика на ова што вие велите етничката припадност. Тоа не се рефлектира нас токму сега. Значи, сите граѓани на оваа држава се почувствува како едно. А тоа го направија нашите фудбалски херои, кои ако земете пресликано од нашето мултикултурно општество, е ставено на зелениот терен таму. Значи, играчите се од сите етнички групи. Селекторот направил таква селекција за да таа одраси на целото наше општество. Не навлегувам само во играчкиот дел, квалитетите на поединците. И тоа гледате како направи. Тој резултат кој реално го чекавме 30 години. Ние во меѓувреме се пласиравме на кошарката, со кошарката на завршница, со ракометот. Меѓутоа, фудбалот како да го очекувавме, како сакавме да експлодираме, да го видиме нашиот национален тим на една завршница. И се нормално е кога тоа се случи, како мала и како млада држава, да ова има многу големо значение за нас. Интересот на јавноста не е ист кога сте на завршница во фудбал и кога сте на завршница во ракомет, одбојка или не знам друг кошарка, колективен спорт. Професоре, спортот е често поврзан со национализмот како символичен натпревар меѓу нациите на ишарените на во национални бои лица на навивачите. Спортот е исто така сила за добро која го зајакнува националниот идентитет и единство на нацијата. Само не треба да се претерува. Ова е став изнесен во колумна на првиот министер во самостојна Македонија, професорот Денко Малевски. Јас сум убеден во едно, дека спортот може многу сериозно да го зацврсти нашата припадност кон нашата држава. Односно, ако сакате, кон нашата национална репрезентација, која е одрас на нашата држава. Капитенот и селекторот се одјавија, новиот капитен Ристовски ќе каже: «Доста се тешиме само со тоа што сме тука на Европското првенство и дека сме некакви херои. Јас не се задоволувам само со учество, но некои фудбалери не може да разберат дека фудбалот се игра 90 минути. Да, направивме успех со пласманот на Европското, но јас дојдов тука со амбиции да дојдеме до резултат, до бодови, а не да бидеме туристи». Како што ова е новиот капитен на нашиот национален тим, кој сега има една дополнителен терет, ајде така да го наречам. Ова учество ќе не мотивира сите нас да ги притискаме идните фудбалери, идните наши репрезентативци со новиот селектор да изборат и уште еден пласман. Меѓутоа, не само да останат на избор на пласман, туку да почнат веќе и да победуваат на таа завршница. Тоа некако ќе не прави уште посплотени, ќе не прави уште погорди. И од тој аспект, мислам дека фудбалската федерација ќе има сега еден дополнителен терет како да ги продолжи процесите натака после нашата фудбалска икона Горан Пандев, после нашиот селектор кој направи извонредна работа, да сето тоа продолжи. Оти може, ако дојде во ситуација да ние колабираме на некој нареден циклус, јас сум убеден, следејќи ја состојбата со подржувачите, ќе дојде до едно големо разочарување. Дали после учеството на Европското фудбалско првенство ќе се смени начинот на навивање кај македонските навивачи? Вие издадовте книга «Фудбалски хулиганизам». Кога реков нашата фаланга, и вие што ја спомнате, црвено-жолтата армија, и кога ја споредив со Тартан армија на Шкотска, ја имав прилика да учествувам да ја гледам нејата репрезентација во Единбург. Без оглед, таму знаете, религиските, таму е најголемото дерби, фудбалско, религиско, Селтик и Глазго Ренджерс, низ историјата. Меѓутоа, кога се работи за националниот тим, сите кланови, по било која основа, и религиски, се сплотуваат во едно и ја градат таа Тартан армија, која 90 минути стои,
Секоја група етничка е во својот својата национална облека, нели имаат како сукни, својата боја носат и сите 90 минути тие многу цврсто ја подржуваат единствено нивната национална селекција. Тие не водат многу грижа за противникот. Тука се да го подржат нивниот тим. Ја би сакал искрено како се движи развојот на нашата национална навивачка група, ајде така сега веќе и да ја декларираме фаланга, црвено-жолтата армија, да се движи во тој правец. Да гради една таква култура на подршка на националните тимови, која ќе биде одраз на тоа што сме ние, и културолошки, и било како. Секој од нас ја сака репрезентацијата. Оти таа е одраз на нашата држава. Вие, ако ја сакате државата, ја почитувате државата, тогаш го сакате и почитувате националниот тим. Тоа е рефлексија. Тоа е одраз. Поштуван гледачи, тоа беше Иван Анастасовски, университетски професор. Љупчо Крстев уште од мали нозе бил оставен од неговите родители. Првите неколку години животот го поминал во домот за деца без родители 11. октомври. Потоа бил префрлен во СОС Детското село, каде што го поминал најголемиот дел од неговото детство. Во СОС Детското село во изминативе 20 години. Поминале речиси и биле згрижени околу 400 деца. Во нејните неколку минути следува сторија на нашиот Игор Стојанов за животот на младите во СОС Детско село. Јас сум тука од мојата 8 година. До 8,5-9 години, така веќе тука ги наполнив 9 години, ги наполнив. Јас се израснав во 11 октомври. Тоест не израснав, растев. Таму растев, до мојата 8 година бев таму. Во домот за деца без родители и родителска грижа. Таму условите и не беа нешто најдобри. Сите јадевме во менза, тоа што ги се сервира тоа. Вниманието и советот не беа секојдневие како што било тука. Љупчо Крстев е сега 28 години. Денес го вративме во куќата во која пораснал, во СОС Детско село. Имало еден момент кога мене е со мајка да ме праша што сакаш да јадеш. И тоа е, тој пази, едно основно детско право. Веш, што таму си го нема. Во било која од 12-те куќи од СОС Детско село нема никаква разлика од куќа на едно обично семејство. Но за децата кои се овде им прави огромна разлика. Дали ќе бидат тука или не. На секое дете кој што не може да му се пружи биолошка грижа и овакво, што ќе... Ова тука што може да го добие, не знам. Јас сум многу среќен што ствари дојде до такво... до таков процес да сиде тие установи, големи установи, што беа како 11 ноември. И овакво бидат затворени. Тоа што секој дете заслужува да расте во еден ваков амбиент. Влеговме во една од куќите на СОС Детско село во Скопје. СОС мајката, како што ја нарекуваат, прво ни понуди супа. Децата ми се горе, спијат, вели таа. Тоа се нејзини деца. Таа е тука за нив, иако станува збор за дечиња без родители, за кои таа се грижи 24 часа во текот на денот до нивната 14-та година. СОС Детско село во изминатите 20 години згрижило, помогнало и подржало преку 400 луѓе, 400 животи, 400 успешни приказни. Да, ние имаме тука деца кои што најчесто го продолжуваат своето образование, значи одат на универзитет. Значи многу голем дел од децата. Потоа имаме деца кои што се веќе запослени. Во неколку од министерствата исто така има деца. Имаме еден младинец кој што моментално работи веќе 2-3 години во Сан Франциско во Калифорнија. Тој на пример кога аплицираше за стипендија, тој доби од, мислам дека од 5-6 универзитети од Америка доби фул scholarship, значи не можеше да одлучи каде ќе оди. Првата младинка која што излезе 2011, таа е во Романија, работи во нашата амбасада во Романија. Имаме неколку свадби направено до сега.
Во секоја куќа има мајка и максимум 5 дечиња. Тоа е жена која е 24 часа со децата, 365 дена во годината. Си оди во својот дом само 5 дена во текот на месецот. Тогаш во куќата доаѓа тетка. Во една од куќите има брачен пар кои се SOS родители. Како што ги подготвуваме децата за прием, така ги подготвуваме децата и за заминување. Значи, ќе почнам првен со приемот. Кога доаѓа дете во нашата куќа, ги спремаме и децата што се, нели, во веќе постоечкото семејство. Од типот кој со кого ќе спие во соба, тоа се зависи, нели, од полот, од возраста, секој дава придонес каков што уме и може. Истото се случува и со нивното заминување, дека семејството каде што ќе замине, без разлика дали е нивното веќе биолошко семејство, посвојувачко, дека таму сигурно ќе им биде исто добро, дека се што научиле тука, дека треба таму да го применат, дека не е секогаш стоиме тука за нив, зашто да им треба, дека секогаш може да исконтактираме. Дури имав еден случај, мисля, у едно момченце имало проблеми со задача, па сега видите, воле, дали ке може да ми помогне со задачата, тебе добро ти оди математика? И јас остварувам контакт со три сестри. Ако? И веќе сум среќен што најголемата сестра, Она е бремена и чека детенце, ќе си станам војко. И тука сме сите среќни. Целиот тој однос е многу природен и многу искрен. Во овие објекти, во овие куќи до мене, се сместени 56 дечиња во 12 згрижувачки семејства. Амбиентот е исто како дома. Надвор, во дворот, се слуша прекрасен детски џам. Возраст од кога може да се примат деца нема, значи може да биде и бебе од неколку месеци, а може да бидат згрижени до 18 години согласно законот. Меѓутоа, врската која што се создава помеѓу тој згрижувач и тие деца или тие млади луѓе, значи не може законот да ја дефинира, така да тој млад човек или дете може и после 18 да остане, доколку нели се договори така со згрижувачот, или може би да тие да се посетуваат, значи многу од нив нели доаѓаат тука на родендени, на празници и така натаму. За мене беше најтешок. Притоа што ја знаеш, сега растеш со твоите браќи и сестри, независно дали се биолошки или ваку. Ја викам дури повеќе од биолошки. Таа е за мајка која што те чува и што се грижи за тебе, што се тука 24 часа секој ден. Кој сваќаш дека мораш, не и сваќаш дека, у ствари, тоа дене завршува. Идеш во друг процес за полно независно живење. Не знам, за мене тој момент бил најтежок. SOS Детско село денес работи на повеќе проекти, меѓу кои на превенција. Да не дојде до тоа, децата да останат без родителска грижа. Има семејства кај што ние мораме да правиме базична едукација. Значи, како се мери температура на дете, така, како да процениш дека всушност детето е болно, сексуална едукација. Значи, сме имале семејство каде што, од кое што, например, во континуитет сме згрижувале деца тука. Значи, од истиот родител, односно мајката, која што едноставно, нели, со некоја мала помош и поддршка треба да се едуцира околу контролата на раѓањето и така натаму, нели, посебно семејство кое што нема базични услови за живот. Се додека не сватив дека чекај, љупче, тоа ти мора да го остеш на страна, мораш да продолжиш напред, мораш да се учиш и да се усовршуваш и да се спремаш за животот кој што
Утре те чекам. Првото детенце во SOS Детско село било сместено во 2002 година. Денес оваа институција работи со капацитет кој е исполнет до 100% речиси секогаш. 2020 година, значи завршивме со 85% интернационални средства во нашиот буџет и 15% од локални приходи. Тука околу 50-50 се од државата, а другиот дел од бизнис заедницата. Секој еден живот е исклучително важен. Речи се сите во SOS Детско село се согласни дека ваквиот начин на живот за децата без родители е најблизок до оној во биолошко семејство. Љупчо денес е родител на едно мало прекрасно дете, синчето Ведран, и со многу горд родител, многу среќен, и не знам, тоа е едно нешто што сум го сакал, уште од ја до душа и тоа го реков и на моите браќа и сестри тука. Викам, јас млад ќе се оженам и млад ќе имам дете. Во овие два договори заштитни клаузули нема. И затоа сега нема никаква врска за Бугарија да не спречува членство на Македонија во Европската унија, дури ако го читате внимателно договорот. На тоа Бугарија не се ни обврзува, затоа што реченицата гласи, цитирам, тие подржи Македонија, или втората страна, како што е напишано, тие подржи Македонија за членство во НАТО, запирка, и тие ги сподели своите искуства во однос на процесот на пристапување кон Европската унија. Значи, во однос на НАТО, вели, тие подржи, а во однос на Европската унија, вели, тие ги сподели своите искуства, што не е никаква обврзувачка форма, за разлика од членството во НАТО, и затоа имаме ваква ситуација каква што имаме со Бугарија. По новото вето од Бугарија само се потврди, како и во фудбалот, дека понекогаш сме преамбициозни, а кај македонските политичари, па понекогаш се и политички преамбициозни, но и нереални со очекувањата и ветувањата. Може би за утеха е пораката на албанскиот премиер до неговиот македонски колега Заев. Не очајуе, не е вината кај нас. Мојот вечерашен соговорник деновиве се врати од пат. Беше во Страсбур, а по ова негово гостување заминува во Брисел. Добре дојде за подпредседателот на ВМРО ДПМН, Александар Николовски. Добре најдов, благодарам на поканата и поздрав на сите што не гледат. Господин Николовски, се уште ми одзвонува она ваше постојано нагласување дека преговори со Европската унија оваа година нема да има. Преговори за неколку месеци нема да има. Кога ќе имаме преговори со Европската унија? Јас не сум среќен што бев единствен во Македонија што погоди дека нема да има преговори и во 2018, и во 2019, и во 2020, за жал и во 2021 година. Не сум среќен затоа што сакам мојата држава да напредува. Но тоа беа информациите кои што јас во континуитет ги споделував со јавноста, затоа што сметам дека како политичар во опозиција е одговорно да го направам тоа во услови кога никој слушалка не кренал од власта да ме побари да рече под кај ти за сите овие информации, како ги имаш, дали можеме нешто да направиме заедно. Единствен начин е да ги споделам во јавноста. Од различни причини Македонија не добива датум за преговори од 2018 година до денес. Сум ги споделувал во јавноста, дали е тоа договорот за да се влезе во иста група со Албанија, дали е тоа неспроведување на реформи, дали е тоа игнорирање на препораките кои што беа дадени 2018 се реализираат за година дена, дали е тоа случајот рекет, дали е тоа француското барање за нова методологија или бугарското вето, но тие се фактите. И за жал мислам дека со оваа влада на Заев Македонија нема да има датум за преговори се додека е оваа влада на Заев. Една едноставна причина што очигледно едно се кажува во јавност, а друго се ветува и друго се зборува на состаноци, па очекувањата се кренале на бугарска страна и сега не може да се реализираат. Господин Николовски, помалку е нереално вината да се префрла кај најголемата опозицијска партија за овој неуспех околу почеток на преговори, меѓутоа помалку е чудно од една страна стратешки приоритет на ВМРО ДПМН од самото основање до денес се НАТО и Европската унија, а од друга страна подолг период топствувате на ставот дека не го признавате преспанскиот договор и дека ќе барате, односно ќе го ревидирате преспанскиот договор и сте против договорот со Бугарија.
Ставете се во функција дека сте на власт. Како ќе го решите договорот со источниот сосед? Ключното прашање по однос на тие два договори е што Зоран Заев и Никола Димитров, како два главни архитекти на овие договори, во јавноста кажа дека Македонија веќе нема проблеми со соседите и дека сите проблеми со соседите се решени. Гледаме дека не да има проблеми со соседите, туку проблемите со соседите се продлабочени заради тие два договори. Основната грешка во двата договори, нема ова прв па да го кажам, е што нема никакви гаранции во однос на спроведувањето на тие договори, особено за посилните страни, а тоа се Бугарија и Грција, затоа што двете се во Европската Унија и двете се поголеми и по народ и по територија од Македонија. Значи, човек треба да е или политички аматер, или да има други намери, да подпише договор во кој што договор нема заштитни или гарантни клаузули. Например, договорот помеѓу тогашниот министер за надворешни работи на Македонија Стево Црнковски и неговиот грчки колега од 1995 година, така наречената времена спогодба, имаше такви гарантни клаузули, затоа Македонија доби во хак. Некој ќе рече што фајде од тоа што Македонија добила во хак, но тоа не е мала работа во меѓународните односи. Во овие два договори заштитни клаузули нема. И затоа сега нема никаква врска за Бугарија да не спречува членство на Македонија во Европската Унија, дури ако го читате внимателно договорот. На тоа Бугарија не се ни обврзува, затоа што реченицата гласи, цитирам, тија подржи Македонија, или втората страна, како што е напишено, тија подржи Македонија за членство во НАТО, запирка, и ќе ги сподели своите искуства во однос на процесот на пристапување кон Европската Унија. Значи, во однос на НАТО, вели, тија подржи, а во однос на Европската Унија, вели, тија ги сподели своите искуства, што не е никаква обврзувачка форма, за разлика од членството во НАТО, и затоа имаме ваква ситуација каква што имаме со Бугарија. Но, да го цитирам Румен Радев, Радев рече дека до ноември 2019 година Бугарија немаше проблем со тоа Македонија да ги отпочне преговорите за членство со Европската Унија. Прашањето е што правеше Заев, Димитров и цела влада цела 2019 и цела 2018 година и зошто не се искористи тој прозорец на можности да почнат преговорите, за жал не се прави реформи. И да бидеме искрени, не е само Бугарија која што е против почеток на преговори. Има и други земји кои што не излегуваат јавно, затоа што мислат дека Македонија, а и Албанија, не се спремни, пред се во делот на борба со организиран криминал и корупција, реформа на јавната администрација и начин на спроведување на реформа во безбедносните служби. Да беше обратно, верувајте дека Бугарија немаше става вето, затоа што треба знаат гледачите дека не е одлуката за почеток на преговори единствена одлука што се носи со консензус во Европската Унија. Десетици такви одлуки има годишно, дел се од голема корист на Бугарија и доколку сите останати земји членки се убедени дека Македонија треба да почне преговори, ќе стават вето на нешто друго што е битно за Бугарија, со цел Бугарија да попушти овде, ќе ја натера Бугарија да попушти. Но, да бидеме реални, тоа не се случува, што значи дека проблемот е поголемо што сака да се представи во јавноста. И јас се повторно, јавно, директно, отворено зборувам, како што сум имал храброст тоа да го кажувам многу пати досега, дека проблемот е поголемо тоа што е представен во јавноста. Каде го гледате решението со Бугарија? Во минато неделното издание на Тринке, еден од согониците ми беше поранешниот македонски амбасадор во Софија и еден од основачите на вашата партија, Марија Ѓорчев. Тој вели дека мора во македонскиот парламент двете најголеми партии да изградат широк консензус и да ги цртаат црвените линии. Зошто не можете со властта да изнајдете заеднички јазик? Абсолютно се слагам. Еве, ќе набројам неколку обиди. Прв пат добивме информација дека е возможно нешто да се случи и јас прв ја изнесов во јавноста летото 2019 година. Како и за себе игнорира. После тоа, во октомври 2019 година, откако Бугарија прв пат практично најави дека може да прави проблеми, на лидерска средба кај председателот Пендаровски, побаравме да се усвои заедничка декларација во однос на состојбата со Бугарија. Тоа се одби. Па откако Бугарското народно собрание освои нивната фамозна декларација во ноември 2019 година, повторно побаравме да се усвои заедничка позиција, беше одбиено. Во март месец, тезите од Бугарското собрание беа ставени во одлуката за Македонија во делот на почеток на преговори. Власта тоа го криеше,
да ја подсетам јавноста, јас го извадив 11 дена откако тој документ беше усвоен во Брисел. Власта прво молчеше, после мораше да признае дека е вистина. Тогаш пак побаравме пред изборите, изборите требаше да се во април, пак побаравме да заеднички седнеме и усвоиме декларација, пак бевме одбиени. Никој не доаѓа кај нас да зборува. Се молиме во собрание да има дебата на комисијата за надворешни работи. Дебатата беше во најмала рака смешна затоа што ништо не се сподели со јавноста, па не може така да има консензус. Едно е чудно. Вие велите дека не сте запознаени со понудата од португалскиот предлог. Не сте запознаени. Премиерот зајавели веднаш по средбата со португалците, запознаен е лидерот на најголемата опозицијска партија Мицковски, што е, што се предлозите, сетот на предлози од португалското председавање. Некој не ја кажува вистина. Кој? Не, ќе бидам многу прецизен. Официјално, ВМРО-ДПМНЕ, како политичка партија, не е запознато не само со португалскиот предлог, туку со ништо што е поврзано со разговорите со Бугарија. Зоран Заев никогаш не побарал официјална средба со нас да ни ги образложи преговорите или предлозите. Тоа што ние имаме лични контакти, не кај Заев, туку во Брисел, или ако сакате и во Страсбург, и во Луксембург, и успеваме да дознаеме, тоа е прашање од приватен карактер. Ние имаме институции, собрание, влада, во собранието се представени и власта и опозицијата, и таму е местото каде што се дискутира. Имаме еден неформален институт на лидерски средби, кој што се покаже за многу работи добар во Македонија. Тие механизми не се користат. Американскиот председател Џо Бајден испрати порака до сите оние кои се противат на преспанскиот договор и на договорот од Бугарија, дека ќе се проши она листа кои ги загрозуваат пред се преспанскиот договор и договорот од со Бугарија. Прашањето ми е дали најголемата опозицијска партија се препознала тука меѓу редови? Не, апсолутно не, затоа што мислам дека е нечесно од страна на власта што се прави пропаганда од работи кои што се условно кажано нормална работа во Соединетите Американски држави. Треба јавноста да знае дека овој акт постои од 2001 година, не се однесува само на Македонија, се однесува на целиот регион. Тој се апдейтира, се дополнува секоја година и истото се направи и оваа година. Клучот е борба со организиран криминал и корупција. И затоа може би клучното прашање е која власта треба се плаши да не заврши на црната листа заради криминал и корупција. Но побитното од тоа, затоа што јас ретко сакам да зборувам дневно политички, повеќе сакам да зборувам стратешки, е дали е сериозно од власти од владеачка партија да си игра со одлуки на најбитниот стратешки партнер на Македонија и да се обидува да поставува една црно-бела слика во која што СДСМ ќе е прозападно ориентирана, а ВМРО-ДПМНЕ ќе е антизападно ориентирана, па стотици пресконференции имаја со таа реторика. Еве да ја прифатам таа реторика, дали од СДСМ познаваат една западна политичка партија која што дели по 2000 денари на ромското население за гласа за нив, како што Зоран Заев делеше и на последниви избори во Струмица. И во Валандово, и во Дојран, во Делбеј градоначалниците фатени живи, кај што делат пари за подкуп на населението да гласа за нив. Дали постои една политичка партија на Запад, која што го прави тоа, па за да сада само е прозападно ориентирана на тој начин? Господин Николовски, денове излезе анкетата на ИРИ, меѓу другото, расте недовербата во македонската влада. Тоа е едниот аспект. Вториот аспект е дека поддршката се намалува кај делот градоначалниците од редовите на СДСМ, но повторно би им се дала поддршката на кандидатите од најголемата владеачка партија. И повторно СДСМ би ги добила изборите. Последната анкета која што има ВМРО-ДПМНЕ и која што е теренска, а теренските се сметаат за најрелевантни. Во апсолутни бројки, ВМРО-ДПМНЕ има 21,7%, СДСМ има околу 14%. Тоа е нашата последна теренска анкета, што е и логично, имајте предвид дека од март до јуни се случи едно топење на СДСМ во делот на коронакризата, затоа што не се набавија вакцини. Март и април беа ужасни во однос на короната.
финансиски имаше исклучително лоша ситуација и почнавме виделина да излегуваат сите овие разговори кои што Зоран Заев ги води во однос на националните прашања, така што бројките кои што ги кажав јас за јунската анкета 21,7 на 14 се реални. Но методологијата во анкетите е битна и тоа сакам исто да го искоментирам. Например, за градоначелниците маргината на грешка е 6%, колку што читав во анкетата, а стандардна маргина на грешки е веќе и не се досолуваат повеќе од 2% врвните анкетари да направат. Кога ќе ставите 6% маргина на грешка, тоа е веќе огромна грешка. Второ, не смее да поставите прашање со непознат противник. Значи, прашањето е дали би гласале за градоначалникот кој што е актуелен од СДСМ тој и тој, или би гласале за кандидатот од ВМРО ДПМНЕ, а ВМРО ДПМНЕ нема кандидат. Значи, за да можете да ги мерите, мора да има два кандидати, па да можете да ги мерите и да видите кој ќе победи. Не можете вие да прашате дали ќе гласате за Петре Шлегов од СДСМ и кандидатот на ВМРО ДПМНЕ. Па не е исто кој ќе кандидира ВМРО ДПМНЕ за да може да се споредуваат работите и да се прават мерки. Ајде да погледнеме низ вашата диоптрија. На диоптријата на ВМРО ДПМНЕ. Ке одите со независен, односно непартиска личност за главниот град или со партиско решение. Знам дека во партијата, по она што можам да прочитам, дека правите интерна анкета која би била најпогодната личност за град Скопје. Мериме и партиски и непартиски личности и можам да кажам дека има 3-4 личности кои што одскокнуваат од Петре Шилегов. Секој и секоја, или? И партиски и непартиски, секој и секоја од нив во дуел го добива Петре Шилегов. И втората варијабла е дали ќе има парламентарни заедно со локалните избори, затоа што тоа па целосно го менува наративот. Значи, прашањето... Вие се уште мислите дека можна да има заедно со локалните избори да и предвреми парламентарни? Да, абсолютно. Прашањето за локалните избори е дали локалните ќе бидат со парламентарни и граѓаните ќе одлучуваат целокупно кој сака да ја води државата во следните 4 години и на локално и на централно ниво, или изборите ќе бидат само локални и ќе бидат референдум за тоа дали треба да има предвремени парламентарни избори. Затоа што ако биде поразен СДСМ, природно е да ние после тоа бараме распуштање на владата и предвремени парламентарни избори. Така што кога втората варијабла ќе се дефинитивно расчисти, ќе можеме да донесеме конечната одлука во однос на Скопје. Македонија за сите луѓе. Тоа ви е мотото или новата партиска платформа. Кого ќе обедините? Како ќе ги обедините? Ќе го обедините албанскиот електорат, каде што релативно не стоите баш добро. Идејата е да се движиме од десно до центар. Нашето чувство е дека во овој момент добро го покриваме десното гласачко тело и центар десното гласачко тело, но дека повеќе внимание треба посветиме и на гласачкото тело кое што е на центарот и кое што е разочарано од политиките на СДСМ. И сметаме дека ова треба да е доктрината. Може би ќе забележат дел од гледачите дека користиме слични бои како германската CDU. Не е тајна дека тесно соработуваме и во ребрендирањето со германската фондација Конрад Аденауер. И таа филозофија која што и CDU успеа да искористи, а тоа е да го покрие цел овој спектар од центар до десно, ќе се обидеме да имплементираме на следните избори. Во однос на албанското гласачко тело, јас секогаш сум зборувал отворено, ќе зборувам и сега, сметам дека ние можеме да бидеме добар партнер со политичката партија на албанците која што ќе победи во албанскиот кампус, затоа што сметам дека албанците најдобро можат да ги представуваат албанци. Нечесно е албанците да бидат представувани од македонци, како што е па сега нечесно да македонците бидат представувани од албанци, затоа што процентуалното учество на албанците во владата е далеку поголемо од бројот на гласови кои што ги имаат освоено на последните избори, што е неправедно кон гласачите на СДСМ, кои што гласале за СДСМ и затоа се има такво разочарување во СДСМ. Колку левица може да одземе од контото на ВМРО-ДПМНЕ? Стравувате од левица? Па не, во меѓуре, според одредени анкети, расте рейтингот на оваа партија? Да, не мислам дека може да одземе многу од ВМРО-ДПМНЕ, затоа што и самото име на партијата е левица и, условно кажано, покрива такви левичарски, екстремно левичарски теми, така што мислам дека тука и сада само треба да е позагрижен. И ако внимателно се гледат анкетите, ќе се види дека падот на СДСМ дел се одразува и во прелевање кон левица, така што тоа е една борба на
левиот кампус, која што ние нема што да се мешаме затоа што таму и немаме гласачи. Во анкетата на НЕИРИ, она што остана исто така забележливо е се уште високиот рейтинг на довчерашниот ваш лидер Никола Груевски. Присутен е духот на Груевски се уште во партијата? Па тоа треба да го прашате оној кој што на анкета рекол дека има убаво мислење, иначе Груевски е минато во партијата. Знаете, човекот си поднесе оставка 2017 година и тоа е тоа. Премиерот заявили нема, овој пат нема предвремени парламентарни избори, а вие тврдите и во разговорот, доколку локалните избори ги добиеме, ќе бараме парламентарни. Да. А мислам дека за Заев е добро да прифати и сега да има парламентарни избори заедно со локалните избори, од причина што на овој начин покажува слабост, а и да бидам искрен, негово главно ветување беше дека Македонија ќе почне преговори за членство со Европската Унија. Мислам дека било кој друг на негово место ќе му беше срам сосила да седи во влада, во услови кога има целосно потврдање, минимум што ќе сакаше е да се провери пред граѓаните, дали се уште граѓаните имаат доверба. Бегањето од избори, мислам дека многу кажува во однос на тоа што мисли Заев, дали ќе победи или ќе изгуби на изборите. Премиерот Заев неодамна во интервју за Српски Курир вели после вториот мандат се повлекува. Добро, ако така решил, тоа е негова одлука. Не знам ја што тука негова одлука е да додадам или да одземам. Вие мислите дека оваа влада ќе издржи цел мандат? Не, убеден сум. Значи, прашај, единствената дилема која што имам е дали ќе одиме во октомври само на локални избори или ќе одиме на локални и на парламентарни избори. Во првата опција ќе одиме во октомври на локални и веројатно на пролет на парламентарни, а во втората опција ќе одиме во октомври и на локални на парламентарни избори. Ќе го завршиме разговорот, интервјуто како што го почнавме со македонско-бугарските односи. Што е решението за излезот од овој ќорсокак? Еден паметен пристап кон Бугарија, двонасочен. Прво, каде што нема да ги лажеме и нема да им ветуваме работи кои што не можеме да ги реализираме. И второ, едно здраво лобирање во земите членки на Европската Унија, во главните градови, каде што ќе представиме што сме направиле. Затоа што само одење и смешкање, гледање фудбалски надпревари заедно, без хартија и без дела на тие со кои што се гледате, не им значат апсолутно ништо. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата, беше задоволство. Почитувани гледачи, тоа беше Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН. Погрешното поставување на знаме на друга држава е една од пострашните протоколарни гафови. Координација е потребна помеѓу протоколите меѓу институциите, но може би пропустите се резултат пред се поради незнаење и понекогаш некоординација меѓу институциите. За Македонија е потребен единствен протоколарен тим, а не како што е досега. Секоја институција да има свој протокол. Кабинетот на премиерот еден протокол, председателот друг, а министерствата трет. Затоа, тоа е една од причините често да имаме пропусти во организирањето на особено значени настани и посета на високи официјални личности од странски држави. Во продолжение, следува интервјуто на Марија Димишкова со директорката на Академијата за протокол во Македонија. Госпоѓа Танасовска, има ли Македонија чувство за добар протокол? Па има. Има, меѓутоа, ова прашање мора да го разгледуваме од два агли. Значи, колку ни се стручни службите и колку луѓето за кои што протоколот работи ги слушаат советите од протокол джиите. Однос на службите, ние си имаме служба која што си е стручена и подготвена, која што си го води протоколот уште од времето на нашето осамостојување. Меѓутоа, се јавуваат и служби кои што, по моје мислење, се уште не се доволно искусни. Второто прашање е колку нашите политичари и луѓето што доаѓаат на функција може да ја осознаат важноста на протоколот. Затоа, секогаш кога нашите луѓе добиваат јавна функција, мора да бидат свесни дека протоколот е важен и треба да ги слушаат своите служби за протокол, за да избегнат евентуални гафови.
И кога го спобинавте овој момент, низ годините се правени голем број на гафови во нашата земја во однос на реализација на протоколот. Голем број официјални делегации беа пречекувани со погрешни знамења пред владата. И оно што мене ме интересира е дали е тоа резултат на недоволно познавање или на нестручен кадар во земјава. Дали имаме недоволно стручни шефови на протокол во земјава? Видете, гафови се случуваат во сите држави, се случувале и кај нас. Е, сега треба да се анализира зошто таквите грешки се случиле. Една од, може би, грешките во земјата е што ние со години не успеавме да формираме една единствена служба за протокол. Ние си имаме државен протокол, така наречен државен протокол во Министерството на надворешни работи, тоа е служба со многу искусни, стручни луѓе. Меѓутоа, другите важни институции во државата, како што е председателот на државата, собранието, владата, имаат пак своји служби кои што се отчетни, односно кои што имаат своји шефови. И честопати се случува кога имате еден настан на кој што учествуваат сите институции, например премиерот и председателот, организацијата треба да ја направат различни служби. И тогаш доколку се случи грешка, многу тешко се детектира одговорноста. Која служба сгрешила? Еве, вие го спомнавте моментот со знамињата. Се сеќаваме сите за знамето на Австрија. Многу беше во медиумите. Каде што имате служба на протокол на МНР, имате владина служба, го имате воениот протокол на армијата, тука имавме гарда и така натаму. И не можеше точно да се открие каде е грешката со знамето и кој е одговорен. Низ кариерата сте имале можност да соработувате со голем број на признати звучни имиња од свирата на протоколот од целиот свет. Оно што мене ме интересира е дали сте имале можност да забележите конкретен пример на комплетна личност, да речам бренд личност. Најголем впечаток мене ми остави поранешниот председател на Хрватска, Степан Месич, и се разбира за мене неприкосновен е поранешниот председател Киро Глегоров. Значи, тоа беше политичар кој што умееше да ги почитува протоколџиите, знаеше точно која е важноста, а во секое време умееше да биде и лежерен, и комотен, и да ги спочитува луѓето што работат за него. Меѓутоа имало и други. Господја Танасовска, ако се базираме на деловниот бонтон, на што треба да внимаваат жените, а на што мажите? Во деловната средина исто имате правила кои што треба да се следат, се разбира, не се толку строги како што се во дипломатскиот протокол. Оно што е важно да разбереме е дека во деловната средина повеќе не постои разлика меѓу мажите и жените, како што тоа би било во бонтонот. Жените не се третираат привилегирано, се третираат како рамноправни професионалци со мажите, значи односот кон нив не треба да е поинаков. Дури во некои држави, ако се однесувате кон колешка со некакви привилегии, таа тоа може да го свати како непримерно и понижувачки. Важно е да разбереме дека кога сме во деловна средина, работиме со колеги, работиме со предпоставени, работиме со луѓе на кои што ние сме им предпоставени. Тоа значи дека во секој момент мора да сме многу професионални, многу љубезни, љубезни со сите, но не преблиски со никого. Мора да поставиме одредени граници околу темите што ги зборуваме, околу однесувањето, вицовите што ги споделуваме. Значи, нивото на професионалност мора да е повисоко. Се вели дека првиот впечаток е оној кој што останува. На што да посветиме најмногу внимание? Да, нели, се вели дека немате втора шанса за прв впечаток. Што значи всушност тоа? Тоа значи дека луѓето кога ќе ве запознаат, ќе го памтат тој момент. И ако ставите позитивен прв впечаток, многу е помала веројатноста дека тој позитивен впечаток ќе го расипете, отколку ако оставите негативен впечаток прв, а потоа да се обидувате да го поправите. Првиот впечаток е оно што луѓето го забележуваат кај вас во првите 5 секунди кога ќе ве запознаат. По некои правила, прво
паѓа во очи визуелното, амбалажата ваша, значи колку сте се стокмиле, сте се спастриле во однос на, не знам, облека, фризура и така натаму, шминка. Потоа се другите манири. Дали сте точни, како се поздравувате, како се ракувате, дали сте насмејани, како седите, кој е вашиот тон на глас. Значи, тоа се првите работи што луѓето ги приметуваат, а потоа одат на пораката, потоа почнуваат да ве слушаат. И ова е многу важно за луѓето кои што конкурираат за работа. Море првиот впечаток да биде позитивен, за да можат луѓето да покажат интерес, да слушнат кои се школи сте ги завршиле. Ако веднаш имаат негативен впечаток, тие нема ни да ве се слушаат. Имаме ли ваков кадар во Зимјава? Каков? Ваков стручен кадар, како што споменавте. Кадар кој што остава прв впечаток. Па има, се разбира. Младите луѓе сега, кои што се образувани и надвор, па и тука, веќе знаат што значи да се борите во една, навистина, остра конкуренција на пазарот на трудот, каде што буквално ве следат во секој момент и како седите и раците, како ги држите и така натаму. Затоа што на времето, пример, кога ние бевме помлади, многу полесно се наоѓаше работа отколку сега. Сега имате, не знам, милијада кандидати за едно работно место и многу е битно да го поминете тој прв филтер. Госпоѓа Атанасовска, ви благодарам за денешниот разговор. Ми беше мило. Следевте Трилинг, ви благодарам на вниманието и се гледаме повторно за 7 дена во исто време. Петок, 18 часот и 15 минути. Довидување.